По завршувањето на филмскиот фестивал за млади Џифони Македонија во Скопје, продолжи патувачкиот дел во помалите градови низ Македонија под наслов Џифони патува. Денеска и утре во Струмица ќе се одржи фестивалот за млади Џифони патува, на кој присуствуваат околу 600 ученици. Фестивалот го отвори градоначалникот на Струмица Коста Јаневски. Ќе имате исклучителна можност да бидете дел од фестивалот Џифони Македонија, кој по шести пат се одржува во нашата земја, а во чии содржини имате можности да уживате со вашите врсници од неколку градови од Македонија. Овој фестивал е дел од мрежата фестивали на најзначајниот културен настан за млади во светот, Џифони Experience. Во текот на двата дена, младите учесници ќе гледаат филмови и ќе дебатираат под водство на актерката Оливера Аризанова Мансбарт, која ќе биде и ментор на актерската работилница. Она што треба да знаете е фактот дека Џифони Македонија е најдобриот фестивал во рамките на Џифони Experience, а не така долгата историја на фестивалот вели дека Џифони Македонија е плод на иницијативата на Џифони Италија да се направи фестивал во друга земја надвор од границите на Италија. Фестивалската програма Џифони патува се одржува со финансиска поддршка на Агенцијата за филм и фестивалот Џифони Experience од Италија, во соработка со Општина Велес и Италијанската амбасада во Скопје. Фестивалот Џифони патува во изминатиот период се одржа во Велес, Крушево, Берово, Тетово, Штип, Охрид, Битола и Прилеп, а до крајот на оваа година ќе продолжи во Кочани, Струга и Гостивар.